Ако треба некому да се додаде некој епитет, да му се импутира уште нешто во уметноста, тогаш дефинитивно на Сергеј Андреевски ќе може да му се даде и насловот джезер меѓу уметниците, и тоа од оној домен фри джез, оној најсуровиот, кој што бара поттик, да кажеме, од некоја дисторзирана музика, некоја што која што има нешто повеќе, не само да е бучна, туку да е интригантна, нешто да се случува. Значи, Сергеј Андреевски секогаш не одушевува со неговите бои кои што врескаат од сите слики, но знаејќи го процесот на работа, колку што имам прочитано, тоа така и се случува. Не случајно делуваат такви живи, сите елементи извираат од платната и како да сакаат да викнат, да отпеат нешто, да излезат. Јас ќе му посакам добре дојде во Астрорум и ќе му се заблагодарам што еве на крајот од неговата последна изложба, чинам дека ден пред затворањето разговараме, дојде да разговара со нас на повеќе теми. Па, токму така, јас... Прво и основно е што постои уметници кои се занимаваат со бојата, односно која бојата, кој што бојата која има во нив, тоа сум јас на пример, едноставно преку рацете само ја исфрлаат на платното или на хартијата, и таа сведочи за емоционалната состојба на уметникот. А има и уметници кои што подготвуваат скици, кои што се подготвуваат за тоа, прават планови. Јас не сум, јас сум од оние првите, спонтано. Се што создавам, дури често пати поаѓам од една замислена, да речем, фигура на жена, потоа може да изе сосем нешто друго. И мислам дека е тоа убавината на создавањето, тоа е како, тоа е она джезерското, значи слободно создавање. Секоја сликата ми дава одговор, еден вид одговор, таа ме наведува, ме носи по еден убав пат, каде што кој што пат, кој што е трасиран, да речеме, работам на пример во последно време на фаза или еден циклус кој е насловен Рибари, кој што го почнав пред 2 години во Америка, меѓутоа тој се менува, често знае да се менува. Кога се вратив од Москва, насликав 10 слики кои беа посветени на Москва. Веднаш потоа отидов на едно друго патување и мојот пат, што го наречам сликарски, творечки, како било истражувачки, најнаш се смени. Значи, за мене е многу важно и внатрешната состојба, околината околу мене, она што, нели, секојдневно го чувствуваме, го допираме, храната, боите, ова црвена боја, например, таа е таа што провоцира. Зелената е моја, посебно ја сакам зелената. Јас сум, може би, моето детство го поминував секогаш на распустот, одев во селото, во планините Горно Демирхисарски. Заедно со дедо ми поминувавме меѓу животните, меѓу птиците, меѓу трвата, кои што се обкружени во една зеленила, во едни води, прекрасни, во еден спокој, мир. И се уште јас таја, да речам, убава архива, таа уште ме храни и ми дава да истражам, нели, во овие немирни глобални случувања, кај што профитот е, нели, се и свја, што велат.
Се прашувам како е можно во ова цивилизирано лудо време да се остане блиску до корените. Се чини дека многу време поминувате до природата и начинот на вашето сликање ги користите прстите, не сакате да имате посредник меѓу самата туба, се чувствува тоа исконското, органското, како да се борите против ветерниците, да не ве земат. Просто е невозможно да се одбрани човек од дигиталната ера во она најлошата смисла на терминот. Па да, јас ги изграбчувам боите тубите директно. Често тие само ги стиснувам директно. Често не ни размислам која боја е до мене. Толку е тоа спонтано и да речам, еруптивно или сликарство на крик, сликарство на чувства, сликарство на... Не е тоа... Не гледам јас која боја ми е до раката, например, особено кога работам со перформанси со некоја музичка група. Едноставно јас ги слушам нив, тие звуци допираат, се полни мојата тело со звуци и само преку моите раце, повторно меѓу, преку бојата, го испуштам звукот на платното или на хартија, се едно што било. Така што мислам дека тоа сум јас. Значи, сите ние, нели, треба, особено како творци, да бидеме искрени. Тоа творештво што е искрено се препознава. Многу е лесно да се препознае. Ако правите вие некои калкулации, исто се познава. Се едно, дали е литература, дали е нарачано, дали е тоа. Дури во нарачките, например, имав редко јас такви нарачки прифаќам, меѓутоа имав една нарачка портрет на Дејвид Бови, кој што толку многу ме измачи, меѓутоа јас до крај сакав да бидам јас тој, значи внатре во тој портрет, во тоа слика, да не често е уништо, да, често е уништо поаѓав од почеток само за да биде и дел од мене, како јас го гледам, како јас го чувствувам тоа. Вие сте недобројни се вашите и самостојни и групни изложби, но интересно е тоа што не одстапувате од дружбите, од колониите. Имате потреба од колективно создавање, бидејќи со она имате остварено и тоа обично води кон егоцентризам некаков, кога немате потреба да се мешате, да мешате енергии. Вие редовно, многу патувате и се уште патувате и низ вашата уметност откривате и нови предели, нови земји. Па јас мислам дека прво со патувањето станува човек покритичен кон себе прво, па потоа кон она што, да речеме, средината, например, секојаш. Ако вие знаете што се случува во 4 земји во светот, тогаш имате представа како би требало овде да биде, или па што е овде добро, а што е таму лошо. Истото и во творештвото. Значи, вие секогаш самото тоа критичко гледање на нештата ви дава таа војна со себе. Оти мислам дека кај творците најтешката војна, јас барем за мен, е со себе, кога да знаете што да направите потоа. Значи, секој чекор ваш погоре треба внатре да го решите. Тоа е суштината, мислам, на вистински творец. Значи, не да земете од некого. Не. Вие можете да се инспирирате, например, од секојаш има нешто што ви инспирира. Јас одам на едно острово таму во Северна Каролина и секогаш кога ќе одам звукот само да го слушнам на океанот, тоа е прекрасно нешто, тоа е најмоќното нешто. Или одам, например, во Германија или нешто, гледам сосема она рамница, кај што да речам звукот го слушам на тревите таму. Така што ти, сето тоа, кај мене буди чувства. Многу ви е зависна уметност од музиката. Гледам дека таа не е прост фон, затоа што многу луѓе велат да, слушам музика во позадина додека творам, ама вие активно контрапунктирате со неа. Да. Па јас првите перформанси ги имам правено уште како студент овде, баш со музика. Меѓутоа, подоцна, тие беа уште, не знаев... Ја слушав музиката, меѓутоа мојата релација не беше до таа мера
Како што сега, например, сега исклучува, се исклучувам и ја слушам, само ги слушам само звуците и тие звуци ме наведуваат на една приказна што останува одбележана на моите дела. Инспирира океанот, инспирира тревите, но никаде не е како во Слоиштица, Демир Хисарско. Кажете ми, вие сте врзани со родното место на вашиот татко, но како од една лична приватна иницијатива излезе да добиеме сега еден културен простор, културно катче, каде што не само вие творите со вашето семејство, туку правите вистински уметнички настани со други учесници, веќе тоа се етаблираше како некој фестивал кој што е мапиран по Македонија и надвор, што е најважно меѓународно. Да, тоа почна спонтано. Прво ние од секогаш јас сум сакал да споделам, да ги споделам, да речам, нашите релации. Уметници сме канеле во нашата земја, прво да ја запознаат, да ја афирмираат, меѓу другото најбитно ни е, што вели мојата сопруга, да создадеме културни амбасадори. Тие толку многу се заљубуваат што има голем дел од нив, и оваа година ни се случи, одат со плачење, значи се случува кај нас мажи возрастни да плачат, замислете тие какви емоции се тоа. Значи тие навистина е почувствувале земјата, јас се најажив секој, зашто го видов тој пред мене. Прво им ја покажуваме вистински земјата. Јас сум убеден дека оние што ќе ја запознаат, значи ќе ги запознаат нашите луѓе, се прекрасни, нашите луѓе се многу гостолјубиви. Навистина се толку топли, толку се и покрај се што им се случува, нели, овие политички превирања, малтретирања, сето тоа, тие пак остануваат широко гради, отворени, нивниот дом е секогаш отворен. Значи, тоа е се последни земји каде што вие ќе ве пречека секој, ќе почувствувате природата, нашите манастири. Тоа е суштина на Македонија, затоа што ова во Скопје што го има, нели, овие се, тоа се, не знам колку е ова суштина на земјата. На земјата, знае, нели, тоа се, ако видиме ние, ние повеќето и имиња на кафулиња и се што се прави е тоа обично копии на некои вестернизација или... да ретко да видиме нешто што е направено добро, солидно и како естетика и како суштина, а да не е, како што велам јас и во уметноста и во се, можете вие да се инспирирате, ама ако го копирате, тоа не е добро. Се едно дали се работи за име, за натрешно уредување, за она што е оригинално, се уште се нашите села и нашите таа внатрешност на Македонија, мислам, не или нашите планини, се уште има уба езера, реки, има уште бистра вода каде што веќе, иако ние сме доста прилично загадени, на пример, сега таа загадена е веројатно површинска, ја се надевам, нели, со на пластики, со ние имаме многу акции направени за чистење, меѓу првите правевме тоа, го правевме многу одам. Не се знае. Сега е актуелно гледам. Тоа е многу добро што се прави. Сите се обидуваат, нели, да помогнат да изчистат земјата. Се уште нашата природа е, кај нас има, да речеме, ако одите на било која планина, се уште има оние убави треви кои што веќе ги нема во Западна Европа, бидејќи се уништени од она индустриализација, од прскања со разни хеми, што, да речеме, го прави посебно овој простор. Значи, биодиверзитетот се уште можеме да се пофалиме со... Да, биодиверзитетот, храната, значи, тие емоции, природата, сето тоа е, ги прави посебно нашата земја. И луѓето, посебно луѓето, особено луѓето. А и вие имате чувство така убаво да спакувате се, па со доза на хумор, како беше, кавијар? Ајварот го... Да, затоа што поготово во селото на татко ми, Слоештица, и на дедо ми, тоа хуморот е многу битен. Тоа е природна состојба, што се вели тие секој втор говори ми хуморот го прават. Да. Дури во најтешкото е... Шегубици. Да, шегубици во познати. Во на татко ми делата, например, тоа може да се среќа на сега во тие
гинат или едниот брате од оваа страна, другиот брате од другата страна, во две и они прават чего, абе ти ли си или нешто што прават штосови, значи што во најневозможните ситуации, да. Шо, а мислам дека исто така животот е многу поубав кога е со хумор. И мислам дека странците тоа особено го поинаку го перцепираат и поинаку гледаат на земјава. Особено јас имам многу дипломати има доаѓано кај нас, да речем во просторот да ги видат делата, да се запознаат со крајот. И тие сите ме прашуваат зошто вашите политичари не носат на пример на вакви места. Затоа што тие вика мислат дека ако ние сме на Мермер некаде, ако ти одиме на Мермер и во такви кафани, кај нас има на запад такви со Мермер и кафани премногу и преубави. Така што нас ние сакаме на земја да седиме. Значи тоа е тоа што сакаме ние да направиме нешто што ќе се разликува, значи што ќе остане дека не сите луѓе не размислуваме исто и да ја представиме земјата според нас во вистинско светло. Не со страмење на нештото, туку со гордост дека тоа е посебност наша. Вистина дека пипирките се повкусни, јајварот е повкусен ако се омедени со некои билки, со миризливи. Да, тоа е. Тоа го прочитав кај вас. Да, тоа е бидејќи тие нашите луѓе таму прават јајвар од обична пиперка, не прават од овие индустријска, бидејќи нели индустријската се повеќе се третира. Туку баш од обични пиперки тоа е едно, а второ и баба ми беше прочуена градинарка, она садеше пред секој ред цветиња, џунџулиња или сето тоа праве, имаше една приказна во тоа, не знам дали е суштината да, баш таква, меѓутоа убо изгледаш, како што кога во Франција отидов во на најубавите винови, винови насади, тогаш пред секој ред имаше трендафил насадено и го прашав собственикот зошто, па вика ние сме нација на виното. Трендафилот дава посебност која ќе дојдам да го видам јас лозјето мое. Убаво? Ја сакам да видам убава слика. Тоа е таа логика. Ви беше дозволено да бидете нешто друго освен уметник и дали е добро тоа што примерно ви е сликарството, а вашите родители се две истакнати фигури, Петр Андреевски и Светлана Христова Јоцич. Па, иако и самите имате голема дарба за запишување. Дали ви беше ова бегство од она да не бидете во сенка или да се борите со товарот? Не, јас од секогаш цртав. Значи од секогаш цртав. Меѓутоа татко ми кога дошол во Скопје од Битола, полагал приемен испит и за среќа не го примиле, пошто и тогаш било со врски, дури му нацртал на тој до него што седел и тој поминал, татко ми не. Е, сега тоа е за среќа, бидејќи немаше да ги имаме овие дела, прекрасни дела негови. А јас бев првата година, татко ми беше против да цртам, да бидам уметник, бидејќи вика доста еден уметник во семејството. А јас бев во гимназија, меѓутоа кога виде дека јас ништо друго не ме интересираше, дека само петка ми беше ликовна и тој виде, вика на полугодие прекини следната година во уметничко, ќе те запишам и така почна целата одисеја во зборувам. А иначе јас и претходно, уште во осмо летка, јас имав, не постоеше страна на тетрадката кој што не беше и цртана, а имам и моји цртежи од 4-5 години што мајка ми ги сочувала. Да. Така што спонтано тоа. Еве сега после мене нашата ќерка воскресија продолжува во тие води, така што тоа некогаш да, наликува на вас, ама е многу модерна своја, да, веќе. Да, она е сензуална. Да. Женско. Женска сензуалност. Па некогаш спонтано, не е добро кога нели има кај некои професии, нели на времето имаше, викаат, на медицински факултет децата се, ама некогаш тоа доаѓа спонтано, ако вие живеете во тој свет, едноставно... Не може да му одолиете на поривот. Да, не може. Воскресија беше исто многу талентирана подеднако за сликарство и за спорт. Играше и кошарка, и многу ја биваше. И јас реков да не сакаш случајно во надивна. Не, јас сепак сум. Значи тоа се едноставно таму. А синот? Синот е живее во Германија и синот имаш меѓународни релации, историја на светот учеше, таму студираше.
On to od vas ga zemlja, onda otkriva znam, novi pa zemlji. Politiki mi je, kako se mesto i tatko mi ona što go pišu, a i deda mi je bistreja politiki. Tako što taja loza ja, ja isto od stranata na soprugata, isto mogu se obrazovani ljudje. Така што едноставно спонтано дојде, тој беше дури повикан сега во Бундестаг да кај зелените, тој беше 5 месечни имаше стипендија и беше повикан да работи таму, да остане, ама тој сега за сега не ќе во политика, туку во сосем нешто друго. Ќе видиме. Нели патот некогаш вие тргнувате како јас со сликите тргнувам некаде, меѓутоа најнаш има и раскрсници, па најнаш и дај да видам што има овде лево. Ќе ве однесе во друга насока. Да. Дали имате впечаток дека луѓето по, да кажеме, по линија на тие се гостопримливи, но се и мрзеливи некогаш и дека нашите луѓе дека пиреот сакаат да го толкуваат многу често како нешто што е реобновливо. Само по себе, а не како нешто што онака како што е замислено персонификација на македонскиот народ, дека и се само уништува. Не, нашите луѓе се мрзеливи, факт е, бидејќи тоа е веројатно и Медитеранот целиот, нели? Како што држи медитерански земји, не што знам, Грција. Хедонизам. Да, повеќе. Храна. Да, и летно време ни едноставно некогаш и не можеш на тие жешки температури сите овие латино земји, ако знаеш. Не се работи. Не се работи, едноставно тоа е природно. За разлика од север кај што е постуден, едноставно те тера самиот нели ти да се движиш. Тоа е проста логика. А плюс нашите бидејќи нашите луѓе бидејќи сме живееле во системот на социјализмот каде што се велеше дека учи синко за да не работиш или значи се сметаше дека ако ти завршиш факултет дека нема готово, да се мачиш. Крај, не, завршува работата за разлика од јас кога отидов првата изложба која направи во Германија, видов дека директорот на галеријата правеше све, сам работеше и дека и кога го донесов овде вика зошто сите викаат овде директор, дека директор па и не е така, зошто тој сметаше дека тој директор и нашиве директори има разлика. Не ја гледаше разликата. Јас му кажав дека овде директорите само потпишуваат и он се смееше. Ја вика кажи им дека во Германија поинаку е, директор да се биде во Германија поинаку. Е тоа е тоа. И мислам дека социализмот вот имаше многу добри работи, на пример образование, многу луѓе се образува од сиромашни семејства. Имаше некој мир, спокој што еве луѓето сонуваат се уште за тој мир, значи сите луѓе беа по еден вид заштитени под еден чадор голем и доволно им беше платата да живеат спокојно, да одат на одмор, например, што сега. Меѓутоа, што сега нема шанси тоа такво нешто. Меѓутоа, ова време што доаѓа е многу сурово. Значи, следното што доаѓа ќе биде уште по-сурово, бидејќи ресурсите на планетава се намалуваат, дури еве американците веќе размислуваат на Марс да одат, па дури има пресметки колку, за да се изгради една куќа на Марс, колку време треба, што е, нели, несватливо. Се бара алтернатива уште сега. Се бара, бидејќи ова што се случува, ние толку многу ја измрсваривме Земјата, планета, можеме да гледаме што е актуелно во Венеција, што се случува и таа, може би, следните години веќе ќе снема неколку земји светот. Ме чуди од каде го црпите тој позитивен став кон животот кога сте во исто време и сурово реални. Значи, знаете точно, не се залажувате, има време да мислам толку години нанапред што ќе ни се случи со земјава. Точно имате направено проценка кон што оди светот. Како со едно такво наследство зад себе, нешто што е еден од столбовите на она што луѓето сакаат да го наречат македонштина, македонскиот бит, како е можно и сите сквернавења на фолклорот, на уметноста да ви дава енергија и да ве држи толку реално на земја? Ве гледам како зборувате, дури за убавите нешта во минатите времења, евентуално за убавите нешта во идните времења, како останувате стабилни? Па јас сум по природа оптимист, прво, а второ, токму тоа што растев со дедо ми, кој што беше на вистина многу, многу огромен мислител,
Значи, многу... Од униот стариот ков со... Не само од стариот ков, него тој беше раскажувач, да речеме во шкотски, нели, ги викат, сторителер или... Да, сторител. И тој беше раскажувач и доста некој работи... Некој итерпео бил. Да, да, од татко ми доста работи, и свиреше на гајда, исто и музичар беше. И доста работи татко ми, тој му ги кажат, нормално татко ми ги преджава, как ги, ги преработи, ги направи, ги претвори во литература. Мислам дека тој ми многу премногу расте со него и тој ми кажа какви сурови времења имало порано, значи ти е, значи во една окупирана земја каде што бидејќи тој живееше долго 97 години, тоа 100 години имаше време да ни каже све, да ни пренесе и да споредува. Има полно право да ви зборува со искуство. Да. И сето тоа, нели, јас, да речеме, повеќе се плашам од ова што се случува во светот, него ова што ни се случува нас, бидејќи секогаш има, нели, тоа се циклус и мислам дека секако нашата нација е во најголема криза од кој постои, ја мислам, во помодерно време, бидејќи завршени се оние создавања кога, кога татко ми дошол во Скопје, Скопје било малечко, и Гане, и Анте, и сите тие, или кога се создаваше таа прекрасна музика, кај што беше, да речеме, тие најголемите виртуози, Баде, Манчевски, сите тие беа Васка, тоа се... Тоа сега јас кога го слушаме конкретно за музиката, мислам дека тоа најмоќното нешто што е излегло од, од овој простор. Им служи за пример на сите. Сите поаѓаат, дури е толку обнародено што многу ми намисла дека тоа е нашиот изварен фолклор. А таму во македонската телевизија, македонското радио, работеле луѓе и вашите мајка и татко, и Живко Фирфов, и Димитровски, некој мислел, некој го создавал тој македонски идиом, она што... Е, па, токму велам, значи, тогаш... Блаже го направил со јазикот, да кажем. Да, македонската ренесанса е тие години по ослободување кај што се формирала нацијата, нели во Југославија, ако бевме. И тогаш имаше навистина еден вид заштитено, имаше многу работи што беа заштитени. Е, сега овој, ние овој систем што го живееме, покрај тоа што е суров, да речеме, нема ние, немаме таква заштитеност во смисла што е важно национално, што е важно во музика, да речеме, што, например, јас, кога се формиравме, ние кога, пред 25 години, кога се формираше Македонија, јас се сеќавам кога. Тука и Лјупчо Гергиевски држеа говори, типа, армија и сето тоа. И јас викам, сега, ако се паметни, ти требаше да направат споменици, например, на Бадев, на Сариевски, на... никој немаше да им смети, затоа што тие се музичари, тие нема... Граѓанска држава, ако формира. Ама пак ќе беше наша многу суштествена, да речеме. Меѓутоа, тие ние гледаме дека пак политиката влезе и... Сега нема крај... ниту место каде сега да се постават. Нема ни... Сега ни смисла, ни значење. Да, смислата ја нема. Изгубено. Да, тогаш имаше неколку скулптури, да речеме, на Мечкин камен, кои што ја странците, кои ги носам, се чудат. Значи, во социализмот беше тоа. Ова е моќна работа. Значи, и Македониумот. Македониумот. Се уште се импресионирани сите. Да. Има една скулптура на Вера Јоци, што е зад владата. Моќна работа, значи, сите и овој споменик што е до владата. И овие се, да речеме сега, затоа искреноста фали. Не задоволуваат, да, не задоволуваат ниту уметнички критериуми, ниту историски. Да, па не се сведоци ти на ова, да речеме, еве сега, нема, да, токму тоа, например, ако сакаше, еве, јас кога би го правил, да ми речат проект Александар, јас може би зрак еден во светот би испратил, да речеме, например, се ова го парафразирам, меѓутоа тоа доволно е да го сведочи за ова, за ова време, а не она е стара скулптура кај што, како да е земено од продавница за кинески и зголемена, значи нема чувство. Владите велат порачано преку AliExpress. Да, е баш така. Значи тоа недостасува. А вот а кога ќе слушнам еве кој ќе видам некој уметнички дел од тој период и книги ако вие може би сега толку многу брзо се живее што се сеќавам татко ми пире и го пишуваше 5 години, сега не знам дали да биде жив и он не би имал време толку, бидејќи ја немаме спокој. И формите се скусуваат формите и веќе кој има време да чита, трпение да го чита Достоевски и Толстој.
Da, svakako ima vljubenici. Da, i da, no... da, ima, ima, međutom, da se se tije postari ljudi. Isto kako, to je problem na čoveštvo to. Znači, jas, evo, koga bev pred dve godine u Amerika, bev na jedan klasičan koncert i jas vikam, kaj se mladite, sve postari ljudi. E, vika, to je golem problem, vika. Svega, vika, ovde u Amerika pravat... Лазерско шоу сигурно. Прават први нешто да ги испровоцира да дојдат. После вика не е проблем да им, да им ја презентираш музиката кај им се допадне, али битно е да ги излажеш да дојдат, затоа што сметаат дека та класичната музика е на пример нешто е конзервативно или нешто на од друго време, а то не, не е така. Секогаш има, нели? Секогаш има добро. Тоа што е музика добра и, и сега и исто и во уметноста. Безпредметно би било да ве, да ве прашам што е следно, што ќе творите, кога самите велите, кога ќе застанете пред платното, не знаете кој ќе биде епилогот до последниот момент, каде ќе ве наведе енергијата, каде ќе ве однесе поривот, нешто што во момент ќе се случи, дали ќе ви го одвлече вниманието, но како, како се храните? Сакате да читате, сакате да уживате во природа, што е нешто последно? Па за жал помалку време имам за читање, ама пак знам наутро поезија или нешто така помеѓу да нешто порано повеќе, нели сите бевме поспокојни и сите повеќе имавме време да се концентрирам од кога нели мобилни ве стана не стана дел од да, да. Секојдневие бидејќи дури кога излегувам ако ми е заборавен ми е чудно како да немам една рака што е страшно нели иако некогаш викам ишо добро денеска ми помина заборавен ми е телефонот и така треба почесто да ги забораваме да треба да почесто да ги забораваме така така и со творештвото значи никогаш не знам, скоро ми рече сега на изложбата еден посетител, ај, овие две слики како да не се твои, тоа е добро, викам. Ако не се, како да не се мој, значи во моментов сум размислувал поинаку. Се дури има такви што слики кои како да не се мој, викам, тоа е добро, значи о, истражувам нешто. Иначе, ако, ако, да. Ако стално, оти, сакал или не, ние правиме еден ракопис. Значи, има уметници, еве, Пикасо, најголем, например, и првите, кај што реално ги сликал и кај што влегал во, што ја знам, во некоја друга фаза, пак има една линија. Линијата е линија, не можете вие да бидете... Тој човек, а во едно дело да бидете друг човек, па во третото може да истражувате и тоа е добро да се истражува. Но да. Ако сепак... се помине линијата, може да помине во рутина, во маниризам, да, во да. Автопилотирање, што е опасно, погубно за... Е најстрашно, маниризмот е... Нема пострашно и тогаш не е задоволен ни авторот или го прави тоа чисто спонтано, така за комерцијални... Не, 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 возбудата е прави со создавањето. Творештвото е воз, творештвото е прашалници. Стално треба да кога да на пример во сликарството што е најтешко, кога да се прекине сликата. Имам уништено 100 слики. Кога да се прекине? Е некогаш точно знам кога да прекинам, али во повеќе случаи не не знам. И тоа е ама тоа е па убавината на создавањето. Јас имам впечаток дека само што сме почнале да разговараме, а ми вела дека минутите за разговорот одамна поминале, но нека биде тоа ете убава можност да се сретнеме после другата изложба на неизложени дела, зашто верувам дека ќе има уште многу тематски и индивидуални и групни, зашто вам енергијата ви се гледа. И уметниците немаат ниту старост, ниту век на постоење, ниту пензија. Вие пак не сте ни врзани со никако административно за да зборуваме дека мора да се пензионирате. Вашето допрва. Па не е доаѓа. Интересно да е, јас во Њујорк имам еден љубител на моите дела и стално кој ќе му се јавам и вика ти си уште жив, зашто инвестирав јас во тебе? Така што така што некој чекаат да не нема за вашите да, дела. Ке се качи цената на вашите дела. Меѓутоа, да. Меѓутоа, што велеше Гане, јас сум секогаш втора генерација. Значи, он кој имаше 80 години, велеше, а јас сум втора генерација. Ја мислам дека уметноста е, постои или добра уметност, или лоша уметност. Како и се во животот. Како се во животот. И луѓе. Да, а не постои возраст, години, или да речам, машки уметник, женски, тоа што е добро, добро, се гледа, тоа зрачи.
на крајот на разговорот, секогаш како секој добар домаќин, така и литература МК на своите гости им подарува некоја книга. Јас од овие што ги гледам овде, мислам дека најсоодветно да ви ја подарам биографијата на Пол Гоген, но не мора да значи, не знам дали сте читали, не знам дали е меѓу вашите почитувани сликари. Секако е голем уметник. Јас кога бев во Тунис, ми кажа дека таму доста престојувал, така што... А и вие? А јас бев, да, неколку пати таму поканет, и е прекрасна земја, така што ќе видам како тој го ја доживел и ќе го споредам со моето доживување. Јас ви благодарам многу, ви посакувам во иднина, очекуваме добри слики, но и вистините, ништо помалку од тоа не е возможно, и да земете да ги соберете оние кратки фрагменти, песни, писанија, да ги ставите во една книга, и нема да го надминете вашиот татко, но сигурно имате свој внатрешен литературен глас кој што ќе биде карактеристичен само за вас. Благодарам. Thank you.